некако послабо чекориме на тој пат на градење на заедничката нација. Значи, тоа е нација на сите нас. Се разбира дека мнозинската заедница тука треба да покаже лидерство и да ги сочува сите своји културни историски вредности и да ги вклучува другите. Значи, недостасува, сега звучи како клише, таа политичка волја, малку повеќе, значи да имаме институционално или општествено лидерство пред се од политичките и од другите сфери, кои што ќе го повлечат како еден вид на воз, значи локомотива кој што ќе го придвижи тој. Значи повеќе да се вложува, повеќе активности да се организираат и да се мотивираат и другите заедници поактивно да го заживува тој интеркултурализам. Се случува еден вид на фрагментација, медиумска, дури и сегрегација, каде што луѓето следат одредени медиуми и со тоа послабо, значи ни недостасува општествено, државнички, еден заеднички медиумски простор. Јавниот сервис, тој е поделен, сите имаат свое место таму, но недостасува еден вид на преклопување, да речеме меѓу македонската, албанската и другите помали заедници, каде што ќе имаат заеднички проекти и место за интеракција. Исто така заближуваме кај помладите генерации, тоа јазично раслојување е многу изразено. Јас среќам и во општествениот живот и во својата професионална активност млади луѓе кои што не го зборуваат македонскиот јазик, а се од другите заедници, што е проблем. Значи, напредувањето на права мора проактивно да оди со, како да кажам, грижа за заедничкиот јазик, кој што ќе биде некој лингва франка или првиот јазик. Таа политизација таа му штети на интеркултурализмот и на помалите заедници, затоа што освен двете најголеми заедници, како што напоменавте, постои големи ризики и праксата покажува дека тие партии сателити некако губат контакт со базата. Тие стануваат формални приврзоци кои што многу слабо или недоволно работат за да комуницираат и да ги вклучат, мобилизираат помалите заедници. И тие, не ја зборувам за сите, има и позитивни примери, но поголем доминантен дел се граѓаните ги чувствуваат како отугени од своето етничко, културно, јазично потекло.